Со оглед на тоа што општината годинава се откажа од организираниот дочек на плоштадот Магнолија, многумина битолчани кои не ја дочекаа Новата година организирано останаа дома. Имено според институциите кои 24/7 работат и ја следат состојбата и за време на празниците, ја оценуваат како една од помирните новогодишни вечери. Генерално е околу 1000 последните години, освен овие три новородени, што се радост за фамилијата Битола и пошироко. Имавме релативно мирна ноќ во Клиничка болница Битола, имаше 12 прегледи во ургентна медицина, од кои осум беа за жал алкохолизирани, еден суицид, еден труење со лекови. Двата примени се добро, се осеќаат, згрижени се, така да една од помирните години во овој последен период. Според командирот на територијалната противпожарна единица од Битола, оценката е иста. Имале само една интервенција на запален оџак и интервенција на гаснење на запален контејнер. Според секторот за внатрешни работи од Битола пак не информираат дека ниту во делот на јавниот ред и мир, ниту во делот на сообраќајот не се регистрирани нарушувања.